УЧК ја води владата на Република Македонија, УЧК го води Собранието на Република Македонија, УЧК ги води општините во Република Македонија. Значи, команданти кои што војувале во 2001 година, денеска ја водат Република. Се фатиле овие од БЕСА у Тетово за крстот. А не се Водици, нели? Ниту пак Муковски дошол да отвара врата и да бара тендери у општината. Како? Сега ќе ви објаснам. БЕСА ти е квази политичка партија, која на парламентарните избори иде у коалиција со СДС, а на локални со ВМРО. Што да ви кажам за принципи, све знаете. Го зеле името БЕСА за да мамат народ, демек дека се многу од збор. А се досега што кажаа се глупости на квадрат. Додека од Тетово заминуваат по пет автобуси млади дневно во Европа, на БЕСА главен фраер им оној Курти што и влезе и излезе на Владана, ама таа не го осети, нели? А сиромавиот од политика има само папучи. Исто од БЕСА се против и македонската химна, тоа е, нели? Шака јаде со 2% рејтинг не признаа химна на суверена држава, што би рекле северџаниве, членка на НАТО. Ама затоа признаа македонски плати, македонски дневници, македонски патни трошоци, репрезентација, службени коли и така му натака, и така му навака. Е, тие од БЕСА оформиле општинска комисија да констатира дека крсто е незаконски и тргнала комисијава, ама нели мора да го помине Тетово пред да го фати патот за Попова Шапка. Прво помислиле да одат со жичара, ама кабли летале на сите страни, не била сигурна и не работела 20 години. Ама општинска комисија тоа не го забележала, мала е жичарата. Потоа исто така не ги забележала и глутниците кучиња низ градот, дивите паркинзи, дивите пазари, а овие питомиве се исто катастрофа. Не забележала дека секој прекопува кај стигне, нели? Абе, кратко вида комисија, нели? Сите со диоптер 10 кај џомити орлиња, ама орелот гледа од 2000 метри може да те види. Е, овие не гледаат ништо. Не ги виделе ниту илјадниците дивоградби, доградби, надградби, сеградби, молградби, без документи и технички прием, не ги виделе. Што знае комисија на БЕСА што е дивоградба, бе, незе само крст ја интересира. Потоа комисијава фатила патот угоре кон Шапка, патот убав, убав, најубав, дупка до дупка, ко општински буџет после нивните тендери. И тоа не го видела комисијата. Не, туку и таму некој споменик, по некое минаре, дошле децата си го иззидале, а сега не е на комисијата тука да прави проблеми. Се качиле на Попова Шапка, а таму убајна, убајни, убајни. Бе, се организирано под конец, ред, мир, дисциплина, мислиш, Австрија си ја фатил. Не можам да ви раскажам тоа. Отидете да го доживеете тоа чувство, насекаде прекрасно, паркинг колку сакаш, урбанизирано, викендичка до викендичка, во заштитени зони, ама заштитена зона од законот. Од законот е заштитена. Дивоградба до дивоградба, ама комисијата нема време за глупости. Не, сакале луѓето малку да се одморат и да вложат. Направиле куќички од по 1000 квадрати, дел за издавање, нели? Шо ќе им се документи, бе? Планина е ова, планината му припаѓа на тој што има сила, бе. Така е, имаш сила, градиш вила. На диво. Продолжила комисијата и оп, што да видат, голем криминал на Шапка. Во дворот на црквата, на црквеното земјиште виделе крст. Паша зотичи, ано, дивоградба, не смее тука крст да има. А шо да има, бе, на црквено земјиште, синагога или будистички храм, или можеби минаре и онака погледот е убав. Не, крст никако, тоа не е законски да ги повредува чувствата, мислам. Ало, комисија, местово се вика Попова Шапка, на попот шапката. Има црквено земјиште, логично е да има крст. Као што е логично во порој да има порој. И така комисијава на БЕСА, по химната и другите глупости со кои го замајуваат народот, се фати за крстот. Ама таман пред да ја затворам епизодава, ми се јави еден пријател албанец од Тетово, стар домаќин, кај што зборот беса има изворно и човечко значење, вика: „Тасевски, шо правиш?“ Викам: „Еве, се фатив и ја за крстов на беса.“ Ми вика: „Ој, бе, будала човек, абе, крстот ако треба ќе го ставиме кај мене у двор на Шапка, па да ги видам да дојдат после да го рушат.“ Ова е наша држава, бе, на сите во Македонија и на сите треба ние да го сакаме и да го почитуваме. А ако, бе, нема вас, ќе не нема и нас. Така размислуе ој башкимче, пријателов мој. Не им се свиѓала химната, абе, шо не идат у Швајцарска да им го мењат тоа химната или да им го вадат крстот од знамето? А? Да го избрише тоа што му е црвениот крст на тоа знаме, да го тргне, само така да си биде бело. Али како е црвено, појма нема. Е, будала народ, бе. Еве, еве ја. Го пеам химната и само го менувам еден збор. Кога вие пеете „Македонците се борат“, ја пеам „Македонија се бори за своите правдини“. Така беше од 2001-ва, се боревме за правдини, ама у Македонија, не у Албанија или у Косово. Тие нека си гледаат за себе, малце тука плаќам данок и друго, па сега и на Косово и Албанија, или да им го плаќам данокот. Ајде бе, бегај тамо бе, немој да ме нервираш тука. Бесат ти се листопадни дрва бе, ладно им е на шапка, ќе попаѓаат, нека си стои крстот тамо. Ја ти давам беса, ама права беса. Не се секирам, ама сум загрижен. Едва чекам да се појави еден нормален политичар кој ќе работи за сите, а не за криминалците и националистите. И тогаш само ќе одиме напред заради нас, а не заради некоја Европа. А ово што го симна знамето пред неколку дена е намештаљка поголема од Андора Македонија у времето. Се виде од авион, иако врнеше снег, имаше меќава. И да ти кажам нешто што албанците го знаат наизуст веќе, на памет. Не верувајте на финтите на Али, бе. Абе, не сме више мали. Драги мои пациенти, велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди. Останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. За инат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. За инат на сите што ме колнеа, а им се врати. За инат на сите што не ми даваа, а поштено им барав. За инат на несудените спонзори. За инат на судиите кои се корумпирани, џандарите кои се неспособни. За инат на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. За инат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. За инат на сите и за инат на секого, еве ме пак со третата сезона на Преку Тасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист Македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Преку Тасевски шоу и за жал, не е веќе само шоу, туку е нешто многу, многу посериозно. Почнуваме.